Штедете дома додека се бара електрична енергија на сите страни. Министерот за економија Кришник Бектеши утре ќе има втора обид со бугарската страна да се договорат за набавка на струја, а кочницата за договорот била тоа што се чекале мерките од Европската комисија, со кои според најавите можно е замрзнување на цената на струјата на 180 евра за мегават час за слободниот пазар. Бектеши уверува дека работи во интерес на стопанството и преговара за цена која е прифатлива за нив, а се надева дека ќе се договорат со Бугарија поради добрата волја која ја чувствувал за време на преговорите. Ги чекаме кои ќе бидат мерките, усогласени целосно во Слобна Европската комисија, за нашиот потенцијален договор да не се коси со такви мерки. Не се можностите за целостопанство да оди на регулиран пазар, затоа ние преговараме за базна енергија до крајот на април, 24 часовна енергија, која ние бија купиле од Бугарија, а тоа ќе биде за потребите на индустријата и за стопанството кој се на слободен пазар. Иако верува во добра волја од Бугарија, Бектеши сепак во четврток ќе замине во официјална посета во Турција. Ке разговара за енергетските прашања, но дали конкретно и за набавка на струја, не кажува прецизно. Можам да потврдам дека во четврток ќе бидам во Турција, заедно со господинот Васко Копачевски, со Бајрам Реджепи и со Оран Мутезани. И темите можам да ви кажам зашто ќе се зборува во дело на тоа дали ќе има нешто конкретно. Откако ќе се вратиме, ќе информираме јавноста. Зашто ќе се разговара главно за секторот енергетика. Додека пак чекаме да ни помогнат земјите од надвор, министерот ја посети Исламската верска заедница, а во исто време негов тим ја посетиле и МПЦ, за да побараат поддршка за штедење струја. Не се подсочени конкретни мерки за верските објекти или домакинствата, туку само апел за рационално трошење. Ние имаме повеќе од 700 на објекти, значи председателства на џамиите, имаме 13 муфтиства, со сите тие ќе зборуваме, ќе правиме програма како да се придонесува во ово подраче. Ние и верски, имаме и верска обврска да внимаваме за секој денар кој влегува во буџетите на нашите верски објекти. Високата цена на електричната енергија ги поскапе речиси сите прехранбени производи. Поради високите енергенси на Македонија и се заканува млечна криза. Делот млекарите најавија дека млекото ќе мора да поскапи следствено на поскапувањето на сите производни сегменти. Сепак Бектеши уверува дека државава работи навремено и ќе анализирале какви резултати дале досегашните мерки и најави дека замрзнатата трговска маржа од 5 и 10% ќе трае до крај на годинава.